Opština Kavalci i ova godina pokresite restriktivne merke po COVID-19, će ispolni po celost komunalna izgradba, će imamo duri dopolnitelni projekti po komunalna izgradba. Ja bih ispomnal nekoliko projekti koji su momentalno od kapitalno značenje se rabotat v Opština Kavalci, to je vlezot od strana na Ljigotina ulica Šiška, kompletno neizno proširovanje so tri lenti, велосипедска пътека, съобраćajna i vertikalna i horizontalna signalizacija. Isto tako, vo završna faza i na 7. septembr, na denot na slodovanje na Kavalci, će go otvorime Винскиот музей при градскиот парк, кој што го имавме претходно како Винска куќа. Реконструкцијата на градскиот парк за прв пат по 40 години е во тек во делот на поставување на целовкупна вода за наводнување, нова трава, нови дравија и целовкупно обновување на градскиот парк, кој што очекуваме да заврши до краја на октомври. Градскиот стадион е во завршна фаза со тревникот и со наводнувањето централно за него. Во меѓувреме се отпочна уште еден проект за изградба на источна и на јужна трибина на градскиот парк. Тоа не е еден грант донација од Фудбалската федерација од 240.000 евра. Очекуваме да се заврши тоа за 7 месеци, имаме комплетен стадион со 3 трибини и со над 3000 седишта за посетители, односно за гледачи. Исто така би спомнал дека Западен булевар делумно е завршен од влезот на Југ Комерц од Возраци, а од за месеци по два ќе го довршиме и до Желков дол, односно Кавадаречки дол, каде што ќе имаме комплетна аквивенција на целокупната населба со поврзување со Западниот булевар. Во делот на реконструкцијата на улици градски, отпочнати се три улици, а до крајот на годината треба да се завршат 16 улици. Да не ги именуваме поединечно, веќе ги знаеме во програма составени. Пополучувањето на тротоари, пристапни патеки и целовкупната инфраструктура и во селата се одвива со добар план. Градскиот кеј од Бршански мост до Ваташа е отпочнат со работа, треба да се заврши до крај на годината. Исто повеќенаменската велосипедска патека која што имаме од Ваташа до Моклиште, односно Моклиште воденица, е негде 50% завршена. Исто и таа треба до месец октомври биде завршена како капитален објект на град Кавалци. Скейт паркот кој што го најавувавме долго време, веќе е во употреба ставен да функционира и има еден добар момент каде што има многу дечиња кои што сакаат да скейтат, да функционира тоа како спортски дел во делот на задржините од спорт во нашата општина. Тука би спомнал за село Марена е предвиден пешачки мост, пошто знаете таму дека поминува регионален пат, каде што е ризично да го преминуваат и учениците, и луѓето, и жителите на село Марена. Тендерот е распишан, тој пешачки мост треба да се заврши до крај на година. Во делот на спортот и спортските објекти имаме обнова на две собликувални, а тоа е во село Сопот собликувалните комплетно ќе се обнови и во село Марена. Договорот е склучен, треба да се отпочне со работа за 15-20 дена. Исто така во село Сопот завршуваме комплетна изградба на атмосферската водоводната и канализационната мрежа. Еден сериозен проект од 18 милиона денара, што трајно ќе го реши и водоснабдувањето и канализационната мрежа и атмосферската линија во Сопот ќе се заврши до месец ноември. Имаме завршување на патот Страгово-Ладно Долче од километар и 600 да добие на целина до Долна Бошова, каде што веќе имаме еден сериозен локален пат од 5,5 метри. Меѓутоа сега со Македонија пат сме во комуникација, треба од наредната недела после државниот празник да се отпочне со доградба на патот Долна Горна Бошова со должина од 700 метра, тоа е регионален пат кој ќе се изграде. Во делот на интервенции на другите села, за село Возарци, имаме комплетен проект за решавање на атмосферската и канализационната мрежа. Очекуваме тука да изнајдеме средства со ребаланс, да го тендерираме и тоа да го пуштиме како дополнителен проект за село Возарци и ни останува посериозен проблем да го решиме уште патниот правец до Дреново, кој што во една фаза на село Дреново, 2 км пред Дреново, останува во потесна фаза и потешко се одвива сообраќајето. Тука би спомнал дека водоснабдувањето во село Дабниште е решено, во функција комплетно ставено. Останува уште да се врати во првобитна состојба ископот кој што беше да се санира со крпење на ударни дупки и на ископот. И проектот за село Бржани и Бржанската населба е комплетно изготвен, одобрен веќе.
Тој проект ќе го тендерираме негде месец ноември. Веројатно и за това ќе биде јавното предпријатие Комуналец, негде повеќе од 600 викендици и во делот на она што значи Брушени како село, ќе добијат во наследување за прв пат да го имат и да го одржуваме после во наследување. Со спорските објекти не допне да полнав и не кажува дека во село Ваташа во месец октомври ќе атендерираме спорската сала, така да и тоа училиште ќе добие спорски објект за да може да учениците току која на настава нормално да имат развој во делот на спортот. И во основното училище Страшо Пинџур, кој ќе останува да докомплетираме спортски објект, спортска сала, заедно со Министерството за образование, еве сега и со новиот министр, очекуваме 2021 да ни одобрат средства за изградба на таа спортска сала. Тука би допомнал и би кажал дека имаме комплетна изградба на три основни училишта подрачни, тоа е во село Марена, село Дреново и село Бегниште, изградба на централен систем за грејење. До сега, како што спомнав прошлиот пат на Совет, таму беше индивидуално грејењето во секоја училница со шпорет. Сега ќе оде со централно грејење на пелети, тендерите се распишани, така да ќе добијат едни подобри услови тие дечиња во тие спомнати три села Бегниште, Дреново и Марена. И за средното училиште гимназијата има тендер распишан од една сериозна сума од 6 милиона денара, комплетна реконструкција на сите санитарни јазли и доградба на постоечки санитарни јазли за да бидат по протоколи за тоа што там имаме повеќе од 6-18 ученици кои што се активни во тоа училиште. Така да имаме многу од делот на изградбата, сакам да го спомнам и уличното јавно осветлување, кое што веќе е очигледно и видливо низ општина Каваци. Многу булевари се осветлија со ново модерно улично осветлување. Таму кај што немаше се догради на Северен булевар, на улица Елинденска, се гради од Ваташа до Гоце Делчев школото, скоро 6 км нова улична мрежа и заедно со Евана ја спуштаме и електричната напонска мрежа подземно, така да што би имаме добра инфраструктура и по квалитетно осветлување во целокупниот град. Улица Дисанска, треба да отпочнеме со работа за месец дена проширување на ушедна лента и комплетно осветлување. Исто така улица Пионерска, треба да се комплетно асфалтира наново, пошто тамо веќе завршивме со атмосферската линија и канализационата, тендерот е активен, треба да се најде изведувач и да се отпочне со асфалтирање на таа улица. И Западен булевар од кружниот тек, новиот кружниот тек кај Тиквеш, до кружниот тек кај Идзено, ќе се асфалтира комплетно Западен булевар. И уште мал други проекти кои што ги имаме од поштото комуналната изградба, пака еве на колегиум кога ги спомнуваме, верувате дека веќе почнуваме ние да ги забораваме како проекти, меѓутоа кога се во завршна фаза и кога стигнува до на реализација крајна, еве сериозен проект не го спомнавме во делот на Бруша Мало или таа цела местна заедница таму. Таму имаме проект од 16 милиона денара грант преку Светска банка, атмосферска линија, канализациона и водоводна линија. Со комплетно асфалтирање на улица Калница и Клинска и Методија Джунов Джикот. Тоа ќе биде едно трајно решение, затоа што и сами знаете дека таму немаше никаква атмосферска канализација и сливно подрачје, каде што имаше доста поплави, наноси на песок, талог, земја. Така да мислам дека Кавадац вече наликува на еден град кој што е на многу повисоко ниво и нормално бенефициите од целата работа треба да ги имаат и да ги заслужат граѓаните, веќе по заслуга да ги имаат како привилегии, да ги почувствуваат на нивна страна, да имаме поквалитетен живот. Општина Кавадац покрај комуналната изградба се грижи и во делот на социјалата. Социјалната категорија не е доста зголемена и по однос на COVID-19 и по однос на загрозени лица. Со последниот ребаланс, еве нека биде ова најава, некаде во месец септември при крај, ќе пуштиме оглас за субвенции давање на велосипеди, некаде околу 1.200.000 денара, односно 1.500.000 денара на бруто буџетот, од кои што 300.000 денара ќе одат субвенции за велосипеди и 1.200.000 денари ќе одат субвенции за инвертер, клими за грејење и лади. Така да општина Кавадаци помага во сите сфери, исто така спортот не го изоставивме, комплетно го вративме буџетот на спортот.
во делот на комуналната изградба и во делот на финансиска конструкција, општината Каваци е стабилна општина заедно со советот и со граѓаните. Мислам дека ќе надминеме овие проблеми кои што како предизвици не беа многу многу високи и големи, меѓутоа со домаќинско и упорно работење и квалитетно работење од страна на сите служби достигнавме до ниво кој што е на завидно ниво во оглед на други општини.